Од 21 до 27 мај Македонија е дом на најголемиот фотографски фестивал во Европа, Малински фотофестивал. Честа да се биде домаќин на фестивалот ја имаат пет градови од државата во знак на петте години на одржување на празнувањето на фотографската уметност, благодарение на организаторите, Фотоклуб Куманово. Петтиот меѓународен Малински фотофестивал започнува на 21 мај, а ќе трае до 27. Програмата ќе биде отворена во Крива Паланка, во Уметничката галерија на локалната установа Градски музеј, а покрај Кривопаланчани, во волшебствата и импресиите на фотообјективот на уметници од шест држави ќе уживаат жителите на Куманово, Свети Николе, Кратово и Штип. Организаторите најавуваат досега најбогата програма, врвни фотографски имиња, фотосафари. Ќе имаме честа повторно да се дружиме со нашите пријатели, драги пријатели од Полска, Турција, Азербајџан, Србија, се разбира од Македонија, што ни дава можност за дружење, споделување на искуство, мислење и се разбира основа за понатамошна соработка. На фестивалот ќе бидат изложени околу 400 фотографии во колор и црно-бела техника, а ќе се појават 80 домашни, интернационални, афирмирани и реномирани автори. Годинашната програма на фестивалот е богата, опфаќа пет самостојни изложби, три клубски изложби и една меѓуклубска изложба од натпреварувачки карактер. Она што е карактеристично за годинашното издание е историскиот осврт на македонската фотографија со акцент на проектот за Малински фотофестивал кој ќе влезе во историјата на фотографството во државата. Програмата започнува во Крива Паланка, во Градскиот музеј, со клубска изложба на Фотоклуб Куманово. Значи, ќе се направи избор на најдобри фотографии од членови курсисти од Фотоклуб Куманово. Така да ве покануваме во Градскиот музеј со почеток од 19 часот и 30 минути, да ги погледнете фотографиите. Ние ви ветуваме одлични фотографии и ве каниме заедно да го прославиме јубилејот на Малински фотофестивал. Ние ќе имаме честа како фотоклуб да кажеме нешто повеќе за проектот за македонската фотографија. Тој проект ќе влезе во историјата на македонската фотографија. Ќе говори Владимир Јовановски и Стефан Илиевски, членови на Фотоклуб Куманово, а потоа следуваат и фотопрезентации. Последниот ден, 27 мај, е резервиран за Кратово, каде љубителите на фотографската уметност ќе ги погледнат самостојната изложба на Ивона Кочов од Фото-кино клуб Битола, клубска изложба на Универзитетски фото-кино клуб Бања Лука, а ќе се дружат и со гостите фотографи на традиционалното фотосафари. Фотоработилницата, со која ќе раководи претседателката на клубот Марина Крстиќ, со ученици од гимназијата Кочо Рацин Куманово, е она што ќе го надополни и комплетира мозаикот на искуството, квалитетот, вонвременските импресивни експресии на фотографијата, која ја бележи традицијата и испишува историјата. Зашто продолжувањето на занаетот фотографски е една од целите на проектот, а искажувањето низ медиумот на фотографијата е умешност и дар, мигот да се направи вечност.